Господине, господине, извинете, едно прашање. Да, повелат. Мицковски се сликаше со Орбан, ваше мислење? Се сликаше и многу баво излезе на фотографијата. Па шо има да мислам? Тоа е друштвото на Мицко, се знае. Орбан, Јанша, Вучич и нормално Грујо, макар што он за Грујо не признава. Добро е што отиде во Будимпешта, веројатно си има изгребано за некоја евренце за да ја проложи тешката опозициона македонска битка и така. Слави Трифонов се заканува дека ќе урне владата на Петков доколку овој го крене ветото нели кон Македонија. Ваше мислење за тоа? Многу интересен лик е тој Слави, да ви кажам право. Значи, како прво онеден телевизиски водител, провокативен телевизиски водител, знае само да провоцира и ништо повише од тоа. Второ е пејач. Значи, сум гледал негови настапи, абе цели стадиони во Бугарија ги полни, тоа со млад народ. А песните ново компонирани. Ја тоа реже на сватам како тој народ може да слуша. Мене само можеш да ме натереш тоа да го слушам, ако ме врзаш за дрво. И мораш да слушаш. Е сега, Слави нели стане и политичар, направи партија, му дадоа мандат за да биде премиер. Направи нешто? Толку го бива другарчето. Значи, он не е за политичар. Е сега ќе правил вето во однос на Македонија. Тука он може да биде успешен. Тоа му е крајниот политички лимит, домет. Поише тоа немаш. Знаете, само слепец не може да види колкава е опасноста што Западен Балкан некој сака да го русифицира, ама на Слави тоа и да му го црта, што тоа не може да го види. Ви благодарам. Господи, според податоците на Евростат, нивото на дигиталните вештини кај сите луѓе кај нас е околу 32%. За разлика од Велика Британија, каде што тој процент изнесува цели 74%. Кажете ми, дали вие, например, користите компјутер за плаќање на сметките? Ах, уште тоа да го работам. Маш ми ги плаќа тие сметки. Вали да не очекувате јас со тоа да се занимавам? Јас сум си госпожа и сега кој сме кај Маш ми, друго сакам да ви кажам. Шо ми напри пред 8 дена. Доаѓа од работа, ми вика соблечи се. И му викам, аман бе Машко, од каде таа идеја, која тоа не ти паднало на памет цели 6 месеци. Соблечи се, ма која ти викам. Ја одам се соблакам како од мајка родена. Вика се, ја иди у спална. И јас идам у спална и он доаѓа ми вика, Априли Лили, ти си прва која ќе успеав да ја зезнам денеска на 1 април. Може да замислиш што ми направи, може да замислиш со каков кретен сум земена бе ја дечко. Ел, Боже. Господине, извинете, дали сте расположени за неколку кратки прашања? Па ајде, може, повелете. Вака, Штипското комунално предпријатие ИСАР има сметка за струја од 19 милиони, а приходи од 17 милиони денари. Што ќе кажете за тоа? Они немаат, значи, струја да платат, а камо ли плати вода и остали трошоци. Греота, човече, греота. А вака, според една анкета, 33% од граѓаните признале дека некогаш им било побарано мито од државен или локален службеник за да им биде завршена одредена работа и најголем процент од нив дале пари. Ќе дадеш шо ќе праиш, бе, дечко? Ако не дадеш алаш вириш, ќе те шетаат од шалтер до шалтер, кој гибаница ќе те направат. А кажете ми, според пописот, податоците од пописот велат дека младите се иселуваат од Македонија. Што ќе кажете за тоа? Не се иселуваат само од Македонија, од цел свет се иселуваат. Е, оваа Меркелица, зашо им даеве на сирици и мирици држављанства таму у Германија? За да има кој да ги онади германките, да има деца, ме разбираш? Пошто овие младиве германци сите се иселиваат у Америка. Се селат у светот, се селат и од кај нас. Само еден не може од кај нас да се отиде. Кој не може да се отиде? Милеана Киевски, он ти е крив за се и го драпа 15 години. А, добро, значи, Миле е крив за се, така? Миле е крив за се.